Во Регионалниот центар за трансфузиона медицина во Штип почна тестирањето на крвта на лицата кои го победија коронавирусот. Нивната крв, односно крвната плазма, се употребува за лекување на заболените со тешка клиничка слика во ковид клиниките во Скопје. Овој третман не е непознат за медицината и добро е што се применува и во борбата со овој вирус, вели доктор Мери Шорова, специјалист за трансфузиона медицина. Терапијата со коалесцентна плазма е позната одамна, се користела уште во минатото и се покажала ефикасна во борба против болести предизвикани од вирусот на САРС и на ебола. Во Македонија за прв пат се користи како опција за лекување на пациентите од ковид-19 и сме навистина задоволни и сме горди што може како институција да помогнеме во лекувањето на овие пациенти. Во моменти кога немаме ниту вакцина специфична, ниту специфичен третман, голем број на истражувања покажале дека третманот со коалесцентна плазма е доста успешен кај болните од ковид-19. Што е тоа коалесцентна плазма? Сите лица кои га имат прележано ковид-19 инфекцијата, организмот ствара антитела за да се бори против болеста. Таа плазма која што ги содржи овие антитела анти ковид-19 се вика коалесцентна плазма и може да се користи како опција во третманот на болните кои што сега се на лекување на инфективната клиника во Скопје. 11 лица од источниот регион кој го покрива Штипскиот регионален центар досега ја имаат понудено својата крв за изработка на коалесцентна плазма, но само двајца имале доволно голема количина на ковид-19 антитела, вели доктор Шорова. Кандидати за коалесцентна плазма може да бидат сите лица кои имаат прележано ковид-19 инфекцијата, кои имаат два последователни негативни брисеви, 21 ден минимум без симптоми, на возраст од 18 до 60 години, да ги исполнуваат условите за стандардно крводарување и правиме дополнителни анализи и испитувања, во смисол на испитување крвна група, РХ фактор, трансфузиски трансмисивни инфекции. Кај лица од женски пол испитуваме ХЛА антитела и многу битен услов е концентрацијата на анти ковид-19 антитела во серумот на овие лица. Доколку ги исполнуваат сите овие критериуми, можат да даруваат коалесцентна плазма. Им се заблагодарувам на сите досега пријавени кандидати од нашето подрачје, од нашиот регион, од Штип, кои со своето широко срце покажаа еден огромен алтруизам и добра волја за да помогнат во лекувањето на болните од ковид-19 и досега од Штип даруваа двајца, имаме дарители на коалесцентна плазма. Ги поканувам и сите други кои што се заинтересирани да даруваат коалесцентна плазма, да ги посетат нашите служби за трансфузиона медицина или да се јават директно во Регионален центар за трансфузиона медицина Штип или да го пополнат формуларот на страната на Институтот за трансфузиона медицина. Излекуваните од коронавирус, чија крв е подобна за изработка на коалесцентна плазма, крвта ја донираат во Институтот за трансфузиона медицина во Скопје. Патувањето до институтот и назад е во организација на Штипскиот центар за трансфузиона медицина, од каде апелираат до излекуваните својата хуманост да ја покажат со дарување крв за лек на оние кои сега се борат со опасниот вирус.